Македонските болници би можеле да се соочат со недостиг на шприцеви, епрувети, ракавици и материјали за снимање поради воената криза во Иран. Најкритична е состојбата со контрастните средства што се користат за компјутерска томографија и магнетна резонанца. Залихите се сведени на минимум, а од клиничката болница во Штип апелираат до матичните лекари и специјалистите да упатуваат на снимање само итни случаи. Според најавите, нови количини од добавувачот се очекуваат на 21 мај. Тоа се контрастните средства за снимање на компјутер и на магнетна резонанца, значи тука залихите ни се на долна граница, но според добавувачите и тие немаат залиха, бидејќи самиот производител не работи со тој капацитет што е работел порано. Поради намаленото производство се очекува недостигот да биде глобален. Во однос на шприцевите, епруветите и латекс производите, од болницата велат дека засега располагаат со резерви за најмногу два месеци. Ние имаме залиха за, пример да кажеме, месец, два. И се надеваме, нели, таа криза да се преодолее за месец, два. Сега натаму, ако не се преодолее, нели, не дај Боже, ќе видиме, ќе правиме некоја реорганизација, значи по другите болници кај што ќе има залиха, а не ги користат, би се било, нели, да се регионализира у центрите кај што има потреба. Денеска е објавен огласот за вработување на 23 здравствени работници во Штипската болница. Се бараат фармацевти, стоматолози, физиотерапевти, медицински сестри и техничари, како и помошен персонал. А наредната недела ќе биде распишан уште еден оглас за вработување на двајца административни работници. Од болницата информираат и дека е во тек сервисирањето на мамографот.